Основното јавно обвинителство покрена предистражна постапка за начинот на кој се издадени одобренија за изградба на мини хидроцентрала на Мала Река во Кочани. Обвинителството се заинтересира за случајот откако општински советник кажа дека тие како советници не знаеле дека некој ќе гради хидроцентрала и дека за тоа разбрале откако екологистите реагирале на сеча на дрвја по коритото на Мала Река. По допрен глас од објавите во медиумите отворивме предистражна постапка. Во постапката се издадени неколку наредби за прибирање на податоци и за утврдување факти. Информираат од Основното јавно обвинителство во Кочани. Што точно обвинителството ќе бара и за кој дел од постапката особено ќе се интересира, сѐ уште нема податоци, но од Здружението Грин се категорични дека прекршување на постапката имало. Ние очекуваме првично од обвинителството да ги пронајде недостатоците во предметот за изградата на мала хидроцентрала на Мала Река, со тоа што ќе се, нели, согледа дека јавна расправа недостасува и истиот документ за, односно записникот го нема во целосната документација која што е приложена. Имаме поднесено кривична пријава со склопот на документација кој што го имаме прибавено од Министерството. Во меѓувреме, по интервенцијата на обвинителството, општината времено ја стопира постапката за издавање на клучниот документ, одобрението за градба. Во овој момент, општина Кочани нема издадено градежно, односно одобрение за градба на малата хидроцентрала и целокупната постапка ја стопира во фазата која што е во моментот и ќе ги чекаме следните информации, односно следните инструкции што ќе ги добиеме од надлежните институции и ќе продолжиме со постапките така како што ќе добиеме насоки. Додека трае постапката, кочанските здруженија за заштита на животната средина се организираат и се со намера да спроведат и референдум против изградбата на малата хидроцентрала над езерото Градче.